Во Скопското училиште Љубен Лапе продолжува бојкотот на наставата по математика. Родителите на учениците од три паралелки од 6 одделение во основното училиште Љубен Лапе решија нивните деца да продолжат со бојкотот на наставата, додека од наставниот процес не се исклучи наставничката по математика Анита Костоска. Советот на родители бара наставничката да се исклучи од секогов контакт со учениците. Родителите се револтирани затоа што утро во бојкотот на наставата, иако бил уредно најавен, бил попречен од колешка на наставничката Костоска, која исто така предава математика. Таа наставничка е член на дисциплинската комисија и од за нас неразбирливи причини, може би пак од познати причини за неа, свесно го попречи бојкотот, обраќајќи се на висок тон, како и со упатување закани кон родителот, кој бил уредно овластен од сите други родители да биде присутен со децата во просториите на училиштето за време на бојкотот. Воедно истапувајќи надвор од нејзините ингеренции и должности, без одобрение на директорот и стручната служба на училиштето, не почитувајќи ја хиерархиската поставеност во работата и одлучувањето, повикала полиција на интервенција, зашто по пријавата е уредно составен записник од страна на службени лица на МВР. Родителите на учениците велат дека со бојкотот не бил попречен работниот процес на никого, ниту пак наставата во другите одделенија. Тие одржале средба со новата веде директорка и со двајца инспектори од Државниот просветен инспекторат. Проблемот во училиштето Љубен Лапе ескалираше завчера кога на протест излегоа родители на 6 одделенци кои не дозволија нивните деца да имаат настава, подсетувајќи дека нивното барање за отстранување од настава на спомената наставничка упорно се игнорира како од директорката, така и од Министерството за образование. Родителите сведочија дека таа наставничка ги малтретира психички учениците.